како оке навивате вечерва? Јас сум за Реал Мадрид. 60 години сум фан на Реал Мадрид. Ова ќе се случи на Македонија, никој по нема се случи. Значи денеска има 203 земји во Обединетите нации, ова е најголема реклама. Значи во Македонија, ова територија што е Македонија овде, се случија две работи. Земјотресот 63-та година, 26-ти и ова работа. И по ќе никога ничего не се случи. Ни земјотрес, ни ова. А бе, ова е најголема реклама. Ни еден премиер, ни еден председател, никој не може да сведи. Јас сум свестен дека ќе се одигра вечер. Уште не верувам дека ова може да се случи. Нема 2 милиони народ, немаме инфраструктура, овај речи го, фудбалски стадиони, фудбалска нација сме нула, 145-то место и баш ова да им се случи. Не може да ме замислам, уште не сум свесен, сум вака во облаци. Да ви кажам искрено. Друго да прашам нешто. Абе ние ќе имаме на 60 години, таму не можеме да одиме, ние забрането од доктори од се, ќе во кладилница негде или во некој ресторан. Собериме, така, што по 4-5 пива, кока-коли, кој пи и така натаму. Али денеска е празник за очи. Денеска Македонија се наоѓа во центарот на светот. Тука е CNN, BBC, вие, не знам за која телевизија сте. И така нешто. И уште да ви кажам, се порови 5 пати. Две работи во територија Македонија има значено. Земјотресо и ова работа. И ја за Реал Мадрид. Чим сме заедно, мора заедно. Ќе ми се наљути иначе, ако речем нешто лошо. Иначе, ако навијам највише за Вардар, навијам па после за Реал. Денеска не игра Вардар, денеска не игра Реал Мадрид и Манчестер. Тачно. Сите са за Реал, бе, сите са. Сите. Але ова ти ја те кажам за Македонија да се прослави у светот. Свите да ја знаят дека и Македонија постои, дека ја има на овој Балкан. Да прави една грешка во старт, такви се македонци да ние. Значи како е на крава ќе нема ќе удриме. Што требаше да ги качат цените од 200 евра, 2000 евра, 4000 евра? Тоа лош гласки не бие за трава. Значи да правиме милион убави работи, за една малечка работа, лита што викат англичаните, како е на крава давам неко го клоцна. Јас да бев некој фактор, да бе тоа на заем или Крујски ако станеше или друг некој не е важно. Сите што дојдоа без пари ќе спија, без пари ќе јаде овие два дена. Без пари. Нека тоа нека кошта 2 милиона, 3 милиона денари. Рекламата вреди не милиарди евра, нема цена. Без пари ќе спија тука ќе јаде. Да се покажевне, ако сме, сме, или не сме ништо. Така? Да.